премиерот Заев има малку по-либерален, односно по-флексибилен став по однос на ова прашање, во смисла да чинам изјавите на министрот малку се поостри во однос на или имаат одредена црвена граница до каде, каде што, а од друга страна па премиерот говори малку во една поширока форма. Тоа се случува и со Република Грција, со тоа што мислам дека таму постои поголем консензус на сите политички партии, меѓутоа исто така имаат проблеми со опозицијата нивна. Од друга страна, оваа сериозна дипломатска активност која што се случува денови, приемот нели на нашиот премиер во од страна на западно на канцеларката на Западна Германија, денес веќе има средба со премиерот на Грција. Деновиве се најавува или утре се најавува посета на председателот на Европската Унија. Се укажуваат на тоа дека се врши сериозен притисок да се најде некој компромис. Очигледно, ако се најде компромис, сигурно дека во тој компромис не треба да има поразени и победени. Мислам дека и грците ќе мора да отстапат по однос на оној тврд или крут став што го имаат по однос на сите седум прашања и чинам дека можеби ќе се најде некоја варијанта околу она што можеби е во моментов и неспоразум, она државјанство и нешоналити, нели како што го имаме во устав, во пасошите каде што се пишува, каде што се обидува еве то Министерството за внатрешни работи со промената на пасошите се обиде на некој начин. Мислам дека тоа е еден обид да се омекне ставот во тој дел и да не се меша значи државјанство со кое што е правна врска помеѓу поединецот, помеѓу членот на една, односно припадник на една држава и самата држава, значи државјанството, да не се меша со идентитетот кое што е фактички врска која што означува врска помеѓу државата и етничкото помеѓу поединецот и етничкото потекло на самиот поединец. И тука можеби во тој начин ќе се обидат да ја изместат и да најдат оправдување во дека нема да има промена на идентитетот, од причина што и Европската конвенција од чина 1997 година јасно го дефинира поимот државјанство. Во делот на Ерго Омнес, јас навистина не знам како, бидејќи не ги знаеме варијантите, како ќе биде кирилично, ќе биде латинично во тој сегмент. Значи, рано е се уште да предпоставувам, бидејќи сепак сугестиите кои што дојдоа од Меркел, чинам дека одат во насока да се преговара, а помалку да се изнесува во јавноста. Меѓутоа, јас лично не го делам тој став, од причина што сепак се овие сериозни прашања за кои што би било добро да има консензус во двете држави, односно помалку да има помалку противници за да има нели за да нема дополнителни подобри. И чинам дека во таа насока нашите се полутранспарентни, не се докрај транспарентни, меѓутоа не се па ни докрај не ни кажуваат вистината, што е можеби од друга страна па и добра опција, добра тактика. Во оваа ситуација, јас наистина не можам да прогнозирам дали ќе има или нема да има референдум, меѓутоа, доколку го држат до своите ветувања политичарите, а би требало да држат, сепак со овие круцијални прашања за Република Македонија, би требало по некоја логика да се одлучат граѓаните на Република Македонија, меѓутоа, во една таква ситуација мораме да знаеме дека кога граѓаните ќе ја донесат одлуката, се работи за една дефинитивна и многу потешка одлука, за разлика од одлука која што ќе ја донесат представниците, избраните представници во законодавниот дом. Од друга страна, во право е и Ахмети кој што вели дека со едно такво прашање поставено на референдум може да дојде до зголемена, не напнатост, туку до поделба, до уште поголема поделба во помеѓу граѓаните на Република Македонија. Меѓутоа, ако евентуално значи се договорат со грците со посредство на меѓународната заедница, чинам дека ова прашање лесно ќе биде решливо. Доколку се оди на референдум, тие ќе бидат предходно сигурни дека референдумот би бил изгласан, со претпоставам предходно ќе има одредени анкети, ќе има лобирања, ќе има сериозни, можеби и притисоци, велам за жал, ако биде така не е добро со притисоци, меѓутоа ако се одлучат за референдум, бидете сигурни дека тој би успеал во една ваква ситуација.
како Фродем гарантираме дека доколку се отпочне постапка пред Генералното собрание на Обединетите нации, да се отпочне една постапка каде што би ги анулирале овие два неправни услова кои што ни беа поставени со самиот прием, тоа е да преговараме за нашето име и да бидеме членка под привремено име. Тоа е значи преседан во Обединетите нации и ние сметаме дека тој преседан можеме да го намениме со правни и политички средства доколку отпочнеме постапка пред Генералното собрание. Меѓутоа, и предходната власт, и сегашната власт апсолутно не се осудува да покрене на овакво прашање, иако најголемиот број експерти кои што сериозно ја познаваат оваа проблематика и се експерти на Обединетите нации гарантираат сериозен успех на оваа иницијатива. Бидејќи оваа иницијатива фактички би ни овозможило ние да повторно станеме членка на Обединетите нации, меѓутоа не под привремено име, туку под нашето име. Бидејќи тоа не го почнува, не го почетуваат, не сака да отпочна таа постапка, ние сметавме дека на еден ваков начин исто така можеме да придонесеме што е можно побрзо Република Македонија да излезе од оваа ситуација во која што се наоѓа.